Штом ќе заврши? Отпочнати се сите постапки. Јас уште еднаш ве уверувам дека секој правно-формален аспект ќе го искористиме за да останеме на нашето ветување дадено пред граѓаните. Ќе направиме се. Ќе се спречи и градењето на... Нашата намера е да ги спречиме изградбата на рудниците. Се што постои правно-формално, а верувам, ги гледам дека има пропусти, правните тимови работат, ќе ги издадат сите овие резултати кои што се како заклучоци и ќе постапиме. Кога ќе имаме министер за здравство? Штом ќе ја донесеме одлуката и за министер за здравство и министерот без ресор за странски инвестиции, замениците веднаш ќе соопштиме на јавноста. Дали значи сѐ уште нема одлука, господине Заев? Вашиот одговор упатува на такво нешто, дека ќе продолжите на разговори. Еве, ќе ви дадам дел од информацијата. Знаете дека има испразнети пратенички места, кои што треба да бидат пополнети од ДИК. Знаете дека ДИК е во оставка. Треба да продолжи да работи додека собранието не ги констатира оставките. Сите овие работи треба да бидат комплетирани за да можеме правно-формално да ги спроведеме процедурите, вклучително и за комплетирањето на влада. Како ќе ја вклучите опозицијата? Опозицијата треба да има членови во Државната изборна комисија. Тие не доаѓаат во парламентот, а искрено не верувам дека би се вклучиле сега во овој момент во некои разговори за такво нешто. За што? За ДИК, како што кажавте, и тие треба да предложат членови. Ќе отвориме дебатата и верувам дека постои можност секогаш низ дијалог да се најдат решенија за таквите работи. Јас сум непоправлив оптимист, верувам дека низ разговор се наоѓа решение за сѐ.